Денеска сме сведоци на една и хумана манифестација, и радосна манифестација, токму од најмалите. Еве, по седми пат, седма година по ред се организира Бадникова поворка во град Кавадарци. Од година на година сѐ помасовна, оваа година најмасовна посетеност, многу дечиња радосни кои го славеа раѓањето на Христос и беа дел од овој празничен собир тука пред општината Кавадарци. Да истакнам една благодарност најпрво до градоначалникот Митко Јанчев, до советниците на општина Кавадарци, до луѓето кои се вклучија во оваа организација и сите тие кои како вистински христијани достојно се вклучија, сите тие што можеа и да ја збогатат оваа празнична и убава, како што реков, Бадникова поворка и оваа манифестација која организираат Бадников ручек за секого, да се сетиме за сите, никој да не биде запоставен, секој да ја почувствува таа радост, топлинска, семејна, и посакувам од година на година да бидеме побројни, порадосни, повесели и Господ Бог да ни испрати благослов за овој наш град, за нашата татковина Република Македонија и, како што реков, од година на година порадосни, повесели и помногубројни. За многу години Христос се роди. Навистина се. Бадникова поворка, поделени пакетчиња, исто така најмладите ја споделија радоста за Христовото раѓање. Така, најмладите, ете, пеш од црквата до градскиот плоштад стигнаа тука да ни ја споделат, нели, радоста за Христовото раѓање и мислам дека така и доликува оние најмладите, најчистите, кои што немаат никаков грев и сега сме најсреќни кога ги гледаме, да ги пречекаме со едно кесе и да кажеме: „Христос се роди.“